На проектот за изградба на најголемиот капацитет за производство на електрична енергија, Истиот ден, кога го потпишавме договорот со Frontex, заедно со председателката на Европската комисија, соштивме уште една убава вест. Истиот ден, кога го потпишавме договорот со Frontex, заедно со председателката на Европската комисија, соштивме уште една убава вест. За програмата за рамномерен регионален развој, директно за проектот од целото Крка и повеќе улици во Крива Паланка со вкупна должина од 1223 километри. За програмата за рамномерен регионален развој, директно за проектот од целото Крка и повеќе улици во Крива Паланка со вкупна должина од 1223 километри. И јас сум речен и одлучен и ви велам дека ќе успееме. И да кажеме дека конечно Северна Македонија, седи дамо рамо во Брисел и преговара за својата иднина. И да кажеме дека конечно Северна Македонија, седи дамо рамо во Брисел и преговара за својата иднина. И сите други ќе имаат струја денес, утре и во текот на сите народни денови. And you know, I am deeply convinced that the North Macedonians finally will come together, will form a majority that makes it possible to vote positively to the constitutional amendment. Што јас? Мојкам, што ти, браче? Па изне! Јут! И додека попуштаат економиите и даваат оставка премиерите на високо развиените европски земји, вие, премиере, и вашиот владин тим, ефикасно, одговорно се соочувате и ги решавате проблемите и предизвиците на ова денешно кризно време. Премиере, вие сте херојот на денешницата. Вие сте нашиот херој. СДСМ секогаш била на вистинската страна. Јас како председател се обврзат пред вас. Од политички земјотреси и неизвестност успеавме
и дојдовме до целосна политичка стабилност и неизвестност. Јеси, Ќорк. Zdravo. Došao Frenko, doktor je. Doktor, doktor, boli me guza. Au, gdje vas tačno boli? Ma evo, tu, baš na ulazu. A, moj sin, u tome jeste problem. Nije to bolan ulaz, to je izlaz. Najavuva nabavka na otvoranje na fabriki za autobusi. Najavuva nabavka na otvoranje na fabriki za autobusi. Jezdi, Ćorka. Од политички земјотреси и неизвестност, успеавме и дојдовме до целосна политичка стабилност и неизвестност. Јеси, Ќорка. СДСМ секогаш била на вистинската страна. Јас како председател се обврзам пред вас. Председател, јас како председател... Јеси, Ќорка. И додека попуштаат економиите и даваат оставка премиерите на високо развиените европски земји, вие, премиере, и вашиот владин тим, ефикасно, одговорно се соочувате и ги решавате проблемите и предизвиците на ова денешно кризно време. Премиере, вие сте херојот на денешницата, вие сте нашиот херој. Јеси, Ќорка. Јас мислам дека е најдобро да го изменим уставот и да си доделам самиот на себе доживотен мандат за на секој 5 години да не ми го поставувате ова прашање. Јеси, Ќорка. Генералниот секретар на Социјалдемократскиот сојуз Оливер Спасовски. Теовел еменке путен бершенге, вел еменке путен бершенге, Биџуко машкар джианенгоро, јек јек машкар джиероменгоро, сао. О Биџуко тенг тенг тенге, јек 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 пасте пасте, сае минул тенге, менгоро тап. Валипе керен амаре ангули бас драја, машкар машкар джиененгоро, акава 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 модели екеске. Aritem, fundamenti. Eti kumija, eti kumija, kumija, eti kumija, kumija, eti kumija, kumija. Kje obedalin, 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 kje obedalin, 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 kje obedalin, obedalin, kje obedalin, obedalin, kje obedalin, obedalin, kje obedalin, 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 kje obedalin. Mala, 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 grupa pederi. Mala, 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 mala niza. Сола таа мала, мала куќа кој мала. Затоа зашто само со такви тешки одлуки, со лидерство, со водство на својот народ, може да се стигне до големата награда. А големата награда е членство во Европската Унија. Европска Унија, Европска Унија, концепт на Сдружени држави, Европска унија, Европска унија, Балтан, за западниот Балтан, за западниот Балтан. Беше форум на кој ги разгледавме отворените прашања од национален и регионален интерес за западниот Балтан во контекст на последните геостратешки предизвици. За западниот Балтан, за западниот Балтан, за западниот Балтан. Беше форум на кој ги разгледавме отворените на територијата на Македонија, Втората светска војна на територијата на Македонија заврши со најмалку 25.000 загинати борци и други жртви. На територијата на Македонија, Втората светска војна на територијата на Македонија заврши со најмалку 25.000 загинати борци и други жртви. Зборува прво за платење на кратите, на не станува збор
прво за платење на кратите. Драги гледачи, молим за тишина, долази Джемо, љубавна машина. Бидејќи се лопови, криминалци, неработници, насилници. Се извинувам ако сакате да го преформулирате. Се извинувам. Бидејќи се лопови, криминалци, неработници, насилници и кодоши. Бидејќи се растураат внатре помеѓу себе заради делење на пари и тендери, како овој последниот од тоа да ви он се гледа. Разликата помеѓу нас. Македонскиот јазик е јазикот на Блаже Конески, Дане Тодоровски, Даница Ручевски, Данте Поповски, Славко Јаневски, Матија Матевски, Ката Мисиркова Румена, Петре Маја Андреевски, Видео Подгорец, Видео Подгорец, Видео Подгорец. Овој паче легенда да ти пљубе. Фризура Брус Вилис, умри мушки фризура. Абе тоа насмевка говор кога станал од спиење и не се измил. Висина кој Лука Дончич кој имал 9 години. Стајлинг као Мио Манекенот, али во 1984 година. Лжење кој Зоќе Заев ускрие на камера. И поданички однос кон Калето боли од сите премиери у историјата на банана државите. Наместен без избори, у премиерска столица се однесува како да има поддршка кој Саркози, која се женеше со тама некинката, а всушност е поддржан само од Али и неколкумина киднапирани пратеници, да, пратеници, не разбойници, како и оној ЛДП, името нечем да му го спомнам, Маја Морава и Павле Мутивода, полицајецот кој се мислиш дека е опозиција, а 100 години е у власт. Е, мој таче, мој таче. Кај го криеш твојто маче? ВМРО-вче слушам се да скоро си бил, бе. Некои слики ти звадија со режимот на грујо, седнат у втори, трети ред до душа. Али добро, тука со режимот си, а? Па ние ко сме се бореле против режимот, изгледа против тебе сме се бореле, бе, таче. Ти да си бил директор че у режимот и фаца пропусница на Скопје 2014-та. Али ние не сме го знаеле тоа, али службите работат. Некој те сликал. И тоа на Телеком, кај што се збореше и слушаше, директор мислам тоа, да, за тоа збориме. Бомбастично. Ау, како Славко се смееш, таче. Па си седиш до Мијалков и до Коце у трети ред на таа сликата, мислам, од режимот на Грујо, кај што те фатиле, нели, у кадрото. Па на три метра од Грујо седиш, нели, омразениот и арамијата, нели, ти домажуваш, може си седел да те фати малку мајата, а не као она ситна наборанија на терасата горе што седеш у Македонски народен театар, мислам ти тука у близина, да му го чувствуваш парфемот на Груевски. И кој ќе се испреди исто така, со воот ушевување да го ушмркаш тој свет мирис. Абе, таче, признај си колку пати си бил у Белата палата и си скандирал цело Скопје, ВМРовски град, ВМРовски град, ВМРовски град, а? Само ти тогаш таче си бил млад ВМРовец, надежен ВМРовец, овај, надобуден ВМРовец. Без разлика што си бил и тогаш Јелјав и денеш, си бил млад у душа, бе, таче, и си бил ВМРовец. Што ти стана, бе, човек, сина, супрвездец? Па ти си бил инвитро во ВМРО, бе, брат. Си бил инсталиран точно во матката на десницата. Ин утерус, десничариус. Сакам да кажам во матицата на организацијата. Си бил толку внатре напикан што сега им ги знаеш сите дупки и дупчиња. Признај, признај, пизда ти матери, признај! Признај! Се гледа како сладко се смееш позади Грујо. Гарант у себе си викаш... Ќе бидам ја еден Грујо. Еден ден ја ќе бидам Грујо.
Ao, kakav grujok je stanu jajeden, ubav sončev, proletni den! Oh, grujo, sakam da sum ti grujo! Ma sve je namesto gruja, odnosno namesto, ispadna zoći namesto gruja, ama dobro, taka nekako mislim. Mnogo je bitno, mislim, to tače. Bitno je sakaš da sidiš v prv red, site da te saka, da te gleda, da ti aplodira. Bravo, tače, bravo, majstor. Pa koga si bil tolka vmrojec, šo im se plašiš toliko od predvremeni izbori, be, tače? Pa ne li sam izjavi deka ki gi pobediš vo nekoliko naredni mandati i deka ki vladaješ celi 12, ma kakvi 12 godin, ver? 25 godin, kol Putin ima da vladaješ. To je verojetno zato što gi poznavaš toliko dobro vmrovcite. Ne li isto tako ako Zoki što znaje stranski jazici? A od ozgora na toga, šo im se plašiš be na nebanjative? Или се ако ги заеба наставниците со јаким во зоќе стил, нели си викаш ќе ми го збрчат кецото, а професорите на гласачко ливче ќе изгубам година или у најмала рака 12 години. А Мицко тебе ти вика дај бе предвремени избори, ти бегајте огин да ви изгори. Како бе таче така со своите, па глеј себе колку си окезен на тоа снимките со грујо, со заев, те неаме толку со заев видено толку окезен, мислам до таа мера. Или си викаш која ми тргна со професориве и Мицко е професор, да и него топтан сите да ги заебам. А? А многу заебуење да не биде кој се задње заебуе, најсладко се заебуе. Абе, дај избори, бе, таче, бе. Зашто ќе одиш бегалка, мислам, во свадбарски жаргон, онака, ќе те омужи калето, кој шо го омужи Зоки, биде сигурен во тоа. И тоа за тендер од милион и пол евра. Не се смеј толку, бе, таче, затоа што кој последен се смее, најсладко се смее. А тој таче не е. А ти не си последен, ти си само ново дете. Ама никој не им кажал дека си дете ВМРО-вче? Или дете за една употреба? Или си викаш, сакав те премиер од ВМРО? Па еве ме бе. Ама таче, никако прекаров не ти се римува со смее, туку со плаче. Таче плаче, како скиснато маче. Не помага дури ни да му дадеш колаче. Затоа, мој таче, бегај на време со избори оган да ги изгори. Цело Скопје ВМРОвски град, и таче ВМРОец, и сите сме ВМРОвци. Цело Скопје ВМРОвски град, таче инсталиран е таму брат. Некој ден Иван Исцелител и им објасни шо работава. Имено, овиот СДСМ во задниве 4 години многу викале: „Абе, ме боли кза Македонија, ме боли кза народ, ме боли кза јазикот, ме боли кза името, ме боли кза економијата“. Тогаш според Иван Исцелител се јавувал, вика, плацебо ефект. Стварно, кога мислиш дека те боли к, и тогаш почнува слабо да ти се дига. Ако ги имаш сите погодности. И која ќе ти текне дека Играшко викаше, додушан викаше ме боли Стојко, и Дон Мијалков исто викаше дека го боли, и тогаш некако слабо ти се дига. Ако ќе ти текне дека и Миле ми текна се на К ставаше, ама него он го изеде и без Виагра, мислам психата него губи и сега не му се дига и на него. Е, па другари од власта, не ебеме ние, ама нема да ебете и вие, бидејќи сите сме сјебани од вас во мозокот. А кај шо работи мозок, таму Виагра не помага. Генералниот секретар на Социјал-демократскиот сојуз Оливер Спасовски. Теовел Еменке Бутенбершенге, Вел Еменке Бутенбершенге, Биџуко Машкар Джиджија Ненгоро, Јек Јек Машкар Джиджијеро Менгоро, Саво, Обиџуко, Тенг Тенг Тенге, Јек Јек Јек, Пасте, Пасте, Саво.